Денеска во паркот во Кочани се одржа општинскиот натпревар на екипи по прва помош, на кој се натпреваруваа ученици од основните и средните училишта од Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево. Учесниците се натпреваруваа во три категории, тоа младина, подмладок и дисеминација. Денеска во градскиот парк се спроведува општински натпревар по прва помош во организација на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Ова е редовна активност која спроведуваме секоја година. На натпреварот се вклучени ученици од девет училишта, од девет основни и средни училишта на територија на општините Кочани, Чешиново, Облешево и Зрновци. Натпреварот е замислен со девет пунктови, од кои два пунктови се натпреварувачки, со укажување на прва помош и симулација на повредени лица, каде што треба да ги покажат своите знаења. Еден пункт е за знаењето за Црвениот крст или дисеминација, а другите пунктови се од забавен карактер. Секако, значи, очекуваме, имаме две групи во кои ќе се натпреваруваат младинците, група младинци и подмладкари. Учениците од основното училиште се натпреваруваат во група подмладкари, а учениците од средните училишта се натпреваруваат во група младинци. Во категоријата младина, првото место го освои тимот од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, а второто место од гимназијата Љупчо Сантов. Во категоријата подмладок, првото место го освоија тимот од Основното училиште Никола Карев, а во категоријата дисеминација, првото место го освоија тимот од Основното училиште Синиша Стоилов. Најдобрата екипа ќе добие пласман за учество на државен натпревар по прва помош, за кој сѐ уште не е утврден точниот термин и место каде ќе се одржи.